Кочанските планинари ќе им помагаат на старите и изнемоштени лица кои живеат во планинските села на Осаговијата, за што организираат хуманитарна акција. За претстојниот викенд планираат марш до куќите во неколку селски маала во кои што сѐ уште има жители. Членовите на друштвото велат дека врнежите од снег и ниските температури во последните неколку денови ја отежнале сообраќајната комуникација на населението во овој регион, поради што неопходна му е помош. Во план е да се однесат извесни количини храна, лекови и други неопходни продукти, за да можат жителите на планинските села полесно да ги преживеат зимските услови. Претседателот на Планинарското спортско друштво Осогово, Тошо Антов, во телефонскиот разговор за Канал 8 рече дека за само неколку часа од објавувањето на апелот се јавиле поголем број фирми и поединци од Кочани, но и од Виница, Скопје и други градови во Македонија кои понудиле да дадат помош. Со оглед на отежнатите услови за пешачење поради снегот, како и ограниченоста на тежината што може да ја понесе секој планинар, во план е главно да се однесат лекови и храна со подолга трајност. Иако имало понуди за донирање облека и слично, сепак ваквата помош во овој момент не би можела да се реализира. Планинарите на маршот ќе пропешачат 30-ина километри и ќе посетат неколку маала во атарот на селото Полаки, каде има десетина жители кои се над 70 годишна возраст. Секој кој има желба да донира некаков производ, лек или пак парични средства, тоа може да го направи на трансакциска сметка во Унибанка или да го контактира претседателот на Планинарското спортско друштво Осогово.